Реку вечер, значит, излег видео-то. Целое те на другое, чем я века, где мы... Види, бака прасет има ты стая, нас мы говорим, то ставь, айде, что мы заебаваш. Мене ке ме стоит бака прасет, сваке, что потра мене да ме стоит. Ку излезе видео-то после 15 минут, 10 минут, значит, вака почне. Инстаграмом да ми се пореметвит. Пореметвит, брат. На бака прасет му се заблагодарив и ми го пружија цел пат, брат. Не, ми го отворија, реално, знаеш како, кој ќе станеш, ево, популарен, шо го викате вие то, ќе рече некој пример, популарен стана, пример, и се смена. Реалноста е, брат, шо кој ќе станеш ти така, кој ќе се смениш малце, кој ќе им докажеш нешто, тие се мен веците, о, брат, љубомората, посебно во Македонија е нешто, не знам. Па скоро сите текстови мене ми се... Да, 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 Македонија.